Човек, откажувајќи се од својот мајчин јазик, истовремено се откажува и од својот народен дух, од духот на своите предци. Ова е ставот на наставниците по македонски јазик во Штипските основни училишта, кои денес дадоа поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Нашиот јазик е свет јазик. Зачетокот го има уште во првиот литературен јазик на словените, старословенскиот јазик, кој покрај хебрејскиот, старогрчкиот и латинскиот јазик е меѓу четирите јазици во светот на кој што официјално се ширело христијанството, се преведувале светите книги, се препишувале и пишувале нови книжевни дела. Симболично пред спомен плочата во чест на загинатите бранители од 2001 година, поддршка на граѓанската иницијатива даде Издруженијето на бранители «Бедем од Штип». За одбраната на Република Македонија, неколку наши сограѓани во 2001 година ги положија своите животи. И денес цврсто стоеме во одбрана на унитарниот карактер на нашата држава и се спротиставуваме за на прифаќање на странска платформа како основа за политичко действување и формирање на влада. Наставниците по македонски јазик и бранителите истовремено ги повикаа и граѓаните масовно да се приклучат на мирните протести кои веќе пети ден се одржуваат во речиси сите поголеми градови во државата.